И официјално од 15 јануари стартуваше преодниот рок за фудбалерите, кој ќе трае заклучно со 15 февруари. Раководството на Брегалница по секоја цена сака да ги засили своите редови со познати и признати фудбалери во тешката битка за опстанок, а секако и во успешната завршица во рамките од Македонскиот куп. Денес и официјално потпиша за фудбалскиот клуб Брегалница Марко Вучетиќ, фудбалер од Република Србија со богато работно искуство во својата кариера. Знаете дека претходно играше и во Брегалница, фудбалер заден везен, кој во овие тешки моменти со неговото големо искуство и неговиот професионализам ќе помогне да Брегалница издвои победа во купот и опстане во првата фудбалска лига. Марко Вучетиќ е познато име и настапуваше за Брегалница. Со своите игри и со прекрасните голови остави одличен впечаток кај штипските љубители на фудбалот. Имаше интернационална кариера во Турција и Литванија, а сега доаѓа од српскиот клуб Бежанија. Drago mi je što sam ponovo u Štipu i u Fudbalskom klubu Bregalnica. Nadam se da ćemo uspjeti da ostvarimo svoje ciljeve naredne polusezone, a to je prvenstveno opstanak u ligi i da probamo da uđemo u finale kupa, a zašto i da ne osvojimo. Kao što je rekao predsednik, sve mi je poznato. Dve godine sam igrao u ovom klubu, poznajem ovaj grad, sa igrače, ljude, tako da neće biti potrebno da se adaptiram, već jednostavno mogu odmah da se uključim normalno kao da sam već tu duže vreme. Во Брегалница се врати и младиот Борис Пандев, кој ќе конкурира за место во првиот тим, а раководството на клубот преговора со уште неколку познати фудбалери, меѓу кои со еден шпиц и со еден штопер.